Благодарам, председател. Јас имам две прашања. Двете се до министерката за животна средина и просторно планирање. Гледам тука е незината заменичка. Значи, се работи, јас ќе говорам за две реки кои што се најверојатно и неповратно уништени во нашата држава, кој знае уште колку има, од експлоатација на песок. Прво ќе говорам, значи, за реката Пчиња. И ако почнеме, значи, од Катланово до селото Студена бара, малтене нема педа на реката која што не е прекопана. И сега се концентрираме тука на атарот на селата, значи Долно, Средно и Горно Конјари, кои што скоро ги посетивме. Значи тука АД Водостопанство издава дозволи за регулација на речно корито и под превезот на таа дозвола, по заштита на таа дозвола, всушност се прави незаконско експлоатирање на песок. Значи, ние зборуваме за околу 500 хектари на плодна земја кои се неповратно уништени, кои што порано биле дел од Зик-Скопско поле, значи еден од најголемите производители на овошји и на зеленчук во нашата држава. Сега таа земја е, како да ви кажам, измешана е со песокта. Значи имаме базени, цели езера, 30 до 40 пати пошироки од реката Пчиња, 7 до 8 метри длабоки. Значи, влажноста на почвата е намалена. Подземните води во атарот на овие три села веќе избиваат на површина, затоа што ископите се толку огромни и сега подземните води фактички се загадени. Се загадуваат затоа што сега, кога водата избие нагоре, се меша со долната вода, наместо да е чиста. Луѓето во тие села немаат вода за пиење. Значи имаат само техничка вода и сега не можат ни со хидрофори, со нивни бушотини да пијат вода. Зошто? Затоа што во минатото на 3 метри можеле вода да најдат. Луѓето викаа, малтене вика ќе копнеш на пола метро вода ќе излезе, сега дури на 15 до 17 метри. И се плашат дека сега ќе премини на 20 метри, че веќе селата немаат вода. Во тој предел, значи посебно тополи, но и други видови, значи на дрвја се садени, сите тие како некои малечки, онака шумички се исто исечени. Исто нелегално. 2021, значи одлуката да се уреди наводници коритото на река Пчиња е донесена 2009 со копање, со нелегално копање и уништување на коритото е почнато од 2011. Тоа траело до 2021, значи 10 години е систематски уништувано коритото на река Пчиња само за профит на неколку поединци. И 2011 дури се издава сега концесија се од Министерство за економија за дополнително сега као легално за експлоатација на песок, кој што селаните ја сопреле, значи со протест го блокирали автопатот. Тоа траел, нивната голгота траеле со месеци, за конечно, значи владата еднострано да го раскине договорот со концесионерот. И сега, пред само неколку дена, Водостопанство повторно издава дозвола, сега као за вадење на вишок песок, чакал и камен, за доуредување на коритото и се надам дека и заменичката министерка е запознаена. Представници на селаните биле кај министерката и добиле ветување од министерката дека таа одлука ќе биде стопирана. Значи, збориме стопирана, не прекината, значи не е поништена. На терен бил секретарот за уредување на сливови и речни корита, некој Малзарков, кој што изјавил дека нема ништо спорно, дека се работи по дозволи. Значи, сакам луѓето да замислат, тоа се езера 100 метри во должина, можеби 50 метри во ширина, 8 метри во длабочина. До река што е 10 метри едва и широк. И такви езера се распослани по целото фактички течение, но ето, представникот од Водостопанство утврдил дека нема никаков проблем. И значи, моето прашање што требаше да биде до министерката, сега до заменичката министерка за животна средина е: зошто е само стопирана, значи дозволата за експлоатација на песок, чакал и камен, а не е поништена, како што им е ветено на населаните? Дали планирате да го испочитувате вашето ветување и да ја поништите? И би сакал да добијам договор кој ќе биде одговорен за санација на штетата која што е веќе направена?